Споменикот на природата и заштитено подрачје Маркови Кули се протега северно од современиот град Прилеп, најголемата градска населба лоцирана во северниот дел од котлината Пелагонија. Почетоците на конституирање на оваа населба се датираат во 15-тиот век и во текот на првата етапа на неговата екзистенција до крајот на 19-тиот, почетокот на 20-тиот век, се оформени следните уникатни урбани содржини. Градска чаршија со специфичен распоред на улици, градска кула со саат, црквите Свето Благовештение, Свето Преображение, Свети Кирил и Методи, како и станбен комплекс со особено вредни примероци од 19-20 вековната градска архитектура. Современиот Прилеп е последна фаза од човековата екзистенција на еден простор на кој што се наоѓаат долговековни и исклучително интензивни културни манифестации. На оваа територија се констатирани траги од креативно користење на природните содржини во континуитет од праисторијата до денес, при што одделни достигнувања со полно право се впројуваат меѓу највисоките културни вредности на Балканскиот полуостров, но и во поширокиот Медитерански басен. Споменикот на природата Маркови Кули се наоѓа во централното подрачје на Република Северна Македонија на површина од 3548 хектари. Релјефно представува дел од низок планински огранок на планината Бабуна, кој што вистински се протега помеѓу 660 метри и 1422 метри. Го сочинуваат две низи од импозантни грамади со највисоките врвови Златоврв, Липа и Единак. Западната низа е сочината од грамадите Маркови Кули, Зеленик и Заградски стени, додека источната ја формираат грамадите Кукул, Глајца и Единак. Двата масиви се спојуваат на север. Именуване според најужниот рит Маркови Кули со највисока точка на чардак 945 метри. Ова карактеристично планинско било, речи се од сите страни, јасно е ограничено, и тоа со долината на Стара река на север, Прилепска река на југ и Прилепско поле на запад и југозапад. Несомнено е дека врз развитокот на културата на просторот на заштитеното подрачје Маркови Кули во значителна мера влијаела разиграноста на животната средина, амбиентот и пейзажите. Необичните форми на карпестите облици од секогаш ја поттикнувале фантазијата на луѓето, кои што во безживотната маса на каменот препознавале разни животни или предмети. Тоа пак резултирало со создавање на топонимите Желка, Лав, Волк, Птица, Баба, Наковална и слично. Своевидно обележие на пределот представува остеницот во подножјето на ридот Маркови Кули кај Варош, кој меѓу населението е попознат како слон или штрк. Сугестивните облици на карпестите маси и неможноста да се сватат долготрајните геолошки процеси ги оставале луѓето од минатото в чудо невидени пред вонземниот пейзаж на Маркови Кули. Поради тоа, невообичаените форми најчесто биле објаснувани со присуството и делувањето на кралот Марко, по кого е именуван целиот овој простор. Нашите предци во остенците и блоковите ги препознавале скаменетите тела на ликовите од легендите и преданијата, во стапалките и чашките ги гледале стапалките на Марко и неговиот коњшарец, а раседите биле светоштво за неговата сила и гнев, кога пред неговата сабја дипленица не можел да се попречи камен, а камоли човек.